Тихоум во соработка со М2 и А1 ви го најавуваат големиот спектакуларен хуманитарен концерт на најатрактивната млада македонска поп звезда Елена Ристевска. 19 декември, Скопски заед, Метрополис Арена. Влезниците по цена од 300 денари се пуштени во продажба во Југотон, Розеверо 2, Камара Трамстор и салоните на Топакон из Македонија. Специјални гости, групите Регина, Паркети, Врчак, Сноублек, Диџе Панчо, Туна и Ламбе. Не пропуштајте го, најгламурозниот предновогодишен настан. Елена, во живо!